Грчката влада призна дека во најмалку дваесетина села во седум општини во северниот дел од земјата живеат исклучиво Македонци. По пратеничко прашање поставено од фашистичката Лаос во парламентот, во кое бараа се забранат промакедонските верски прослави во села во Северна Грција, грчката држава започна кампања за запирање на панаѓирите, како што нашинците ги нарекуваат верските прослави. Во допис испратен преку Министерствата за внатрешни работи и за одбрана до префектурите, кои потоа локалните власти ги доставувале до македонските села и општинските советници, се предупредуваат сите дека учеството на вакви селски веселби не е пожелно. Од сите македонски села наведени на списокот, единствено попуштиле Македонците во костурското село Шештево. Сега е полесно од пред 60 години, но сѐ уште постои страв, вели чичко Коле од ова село, кој нема проблем да се декларира како Македонец. Многу тешко да бидеш Македонец. Многу се Македонците, ама уште се плашат. Од што се плашат? Се плашат уште од останат што од граѓанската војна, од секој еден има по еден отепан и истеран од Македонија. Разликата сега, пред 50 години, келку оди, Македонецот не се плаши. Почнува да си бара правината. А пред 40 години, уште од граѓанската војна, многу плашат и уште има луѓе што се плашат. Во Грција има многу Македонци, но најголем дел од нив сѐ уште се плашат да се кажат кои се и што се. Сите сакаат државна работа, а ако си Македонец, тоа е речиси невозможно. Со економската криза и намалената можност за државна работа, Коле очекува да се зголеми и бројот на оние што јавно се кажуваат за Македонци. Не можеме јавно да проговориме, ама ние сме Македонци. И многу родители се плашат, се многу Македонци, скришно и весникот го зеват, Нова зора, се многу Македонци, ама ми велат, не можеме да се кажеме, заш децата сакаме да ги клаиме на работа. И ама, остај што нема работа, туку на нас, Македонци, народ, не, може едно на 100 му дава државска работа. Што не се плашат, може да имаме и 20.000 Македонци. А вкупно и тие што се плашат? Тие што се плашат, ако ни веле Грците сме само 50.000, се повеќе од 250, 300.000. Доказ дека стравот е сѐ уште присутен е и овој Македонец од долинските села кој не замоли да не го откриваме неговиот идентитет, поради стравот дека грчката држава би можела да ги казни неговите роднини. Официјално државата не ни прави ништо. Ама имаме и економични интереси, што треба да се пази човек. Како реагираат на вашето декларирање како Македонец вашите пријатели Грци или Понди, Маџири, со кои што живеете? Тие ќе ми рече: „Ти си Скопјанос.“ Ако може со неј да зборувам милно, ќе му рече оти кај, ќе му објасна работата и тие ќе ми речат: „Е, добро.“ Е, ќе ти рече, сега ќе ти фати на историјата, треба да се вели Македонец, ти можеш да речеш си, на пример, славјанец Македонец или нешто друго. Има нешто противност и тој треба од нивната страна, като Грк, не може да рече оти јас си Македонец, оти другите Грци ќе му речат: „Како велиш ти Македонец, кога го викаме ние Скопјанос?“